Стадион. Емисија за вашата вистина. Добар ден во студиото на Канал 77 на Димитар Апасиев, кој е носител на листа на Левица во изборната единица број 1. Добро дојдовте. И се надевам дека ќе ни објаснете зошто себе се нарековте, односно Левица, државен непријател број 1 во вашиот најнов спот. Па затоа што тие така не перцепираат. Еве, по најновите протечени документи од ДБК, ние сме биле следени за време на кампањата на Бойкотирам, јас, мојот автомобил, моите средби, така што тоа беше само еден тригер за да види народот како овој хибриден режим се справува со политичките опоненти. Кои се вашите чекори во врска со следењето, бидејќи слушнавме некои ќе реагираат до институциите? Па јас се уште, оно што го добив е само слики од некои новинари кои што ми пратија, се уште го немам видено целиот документ. Јас сум правник, ќе се консултирам со адвокати кога ќе го добијам и ќе видам дали ќе преземам мерки, меѓутоа ова нема така да остане сигурно. Идејата на ова бесплатно представување е колку што можеме поблиску да пренесеме програмата на Левица на овие избори. По оваа смисла, кои се трите најоригинални делови од вашата програма, што другите партии го немаат? Па ние се водевме од идеолошки доследна левичарска програма, сваќајќи дека благите реформи кои ни се нудат сите овие децении се недоволни. Тоа е како да давате вакцина на човек кој е пред умирање. Тоа не врши работа и треба радикални зафати да се прават во системски структурни реформи. Еве, првата новина која што ја предлагаме е закон за потекло на имот на јавните функционери. Слично како што беше илустрацијата, да се опфати периодот од осамостојувањето до денес и да се испита потеклото на имот на политичарите. Следното што е класна мерка е данок на луксус, ние го нарекуваме, на капиталистите, односно на богаташите, тоа значи оданачување на имотот на фабрикантите, индустријалците и оние кои профитираат од капитал, односно работодавецот да има две можности кога ќе го зголеми екстра профитот, а тоа е или да ги зголеми платите, тоест да го намали степенот на експлоатација, или да плати поголем прогресивен данок. И третото е законот за канабис или лекс канабис, кој што го предвидуваме како револуционерно решение, односно развивање на цела гранка индустријска која ќе се занимава со не само со медицинска, туку и со рекреативна употреба на канабисот. Еве, тие би ги издвил како три. Да, како што видов во програмата, предвидувате ревизија на Преспанскиот договор, а меѓутоа кое е решението да се врати името на државата, така, видите, и се разбира у кино. Преспанскиот договор беше шверцерски донесен за да се влезе во НАТО. Кога ќе влезете во НАТО, не можат да ве избркаат. Тоа значи дека ако ние ги евентуално нарушиме односите со Грција поради поништување на Преспанскиот договор, тие веќе нема да можат да не избркаат. Оттаму, од доколку самите не си отидеме. Имајќи го предвид тој факт, а имајќи предвид фактот дека ние сме ставени во турското сценарио за ЕУ, тоа значи на во чекалната во наредни две децении веројатно со Западен Балкан, тоа значи дека ние имаме легитимно право тој договор, бидејќи всушност не е договор, тоа е донесен на диво. Еве, сликовито да ви објаснам, тоа е како јас да ви го фалсификувам подписот на полномошно и да ви го дадам вашиот стан под хипотека. Дали тоа произведува правно дејство? Секако дека не. Значи, тоа е шверцерски донесен, без титулар, без... Има низ за пропусти, тоа се цели научни студии, така што тоа е непостоечки за нас договор и ние така го третираме. Со што сметате дека вашата партија, но пред се зборувам за помалите партии, надвор од оној корпус на големи партии Македонски 2, треба да бидат присутни во собранието? Па видете, прво да објасниме таа поделба на мали и големи партии, бидејќи сите стартуваме од нула на денот на изборите, но системот е така скроен да ги фаворизира четирите најголеми партии. Видете го апсурдот за да сватат граѓаните колку е нерамноправна таа битка. И ова не го кажувам за да се жалам, ние ги прифаќаме правилата на игра и така ќе влеземе, но го кажувам како констатација. Значи, 90% од медиумскиот простор за изборно рекламирање и представување е за четирите партии. Останатите 10% не се за Левица само, туку останатите 10% ги делат 12 партии. Тоа значи дека на Левица и припаја 0,8% од колачот, не ни 1%. Тоа значи како да трчаме на 100 метри и јас да трчам од 0, а ДПМН и СДСМ да трчаат од 99. Дали ќе ги стигнете некој? Значи, сето тоа е законски регулирано да вие не можете да пркнете едноставно, бидејќи и да имате пари, еве да ни донира диаспора, граѓани овој оне, ние не можеме да вложуваме бидејќи ни е забрането тоа да го правиме. Тоа е нерамноправна битка, но и со таква битка, користејќи креативна пропаганда, позитивна кампања, ние успеваме да постигнеме енгејџмент на нашите Facebook и Twitter профили, како се ги надмашуваме и СДСМ и ДПМН. Така што мислам дека и ова е иднината на идното политичко представување. Всушност треба да стремиме, поучени од корона кризата, да веќе полека забрануваме предизборни митинзи, да забрануваме, како во некои скандинавски земји, и преголеми овие рекламни блокови, каде што сега државата ги плаќа наместо партиите, и да одиме кон дебати. Значи, само дебати, како предизборно соочување, па граѓаните нека си одлучат кој има штов за политика и сака да ги застапува, а кој нема. Бидејќи вие имате случаи кај што пратеници во 4 годишен мандат ниту еднаш не зеле збор, луѓето не ги знаат кои се ти. Така, велиме мали и големи, бидејќи малите партии досега секогаш биле нечи привезок. Имавме многу искуства во изминатите години на македонска демократија. Како вие ќе се однесувате во собранието и како еве имате оригинални предлози? Како вие ќе ги протнете тие предлози? Ќе се однесуваме многу поразлично од другите, затоа што парламентот нуди можност за парламентарно делување. За разлика од сега кога сте аутсайдер, односно се што може да направите да поднесете некоја пријава, представка до Уставен суд, да свикате пресконференција, да артикулирате одредено прашање, тогаш ќе имате институционални механизми. Значи, ќе можете да поставите пратеничко прашање, да свикате надзорна расправа, да отворите некој проблем на говорница каде што имате имунитет, односно не можете да подлежите на кривичен прогон ако нешто е сензитивно, па вие го обелодените, додека како обичен граѓанин подлежите. Така што има многу механизми и не за џабе ние го надминавме тој хипи момент дека ние не сме партија, ние сме движење, па ќе го менуваме опште. Не, само партија може да запре партија, и затоа ние влегуваме машки во овој ринг и очекуваме пратеничка група според сите овие предизборни анкети, каде што секако овие од СДС ни крадат, овие од ДПМН ни крадат, меѓутоа се покажува на терен, ние имаме двоцифрени бројки на дневни пристапници, што никогаш не се случило. Тоа значи дека нашата кампања погодува во сршта на народот и тоа се враќа особено од младите, така што имаме сме распослани како никогаш досега во сите села и градови, што е и за мене лично изненадување. Така, кога веќе зборуваме за опонентите, односно другите учесници во кампањата, кои се според вас трите најдобри делови од било која програма на партиите кои што учествуваат, а кои се најнереалните? Искрено не ги читам програмите, бидејќи нема, особено за ДПМН и СДСМ, бидејќи овие албанскиве не ги не гледам, тие се затворени во својот етнички табор и не се вредни за споменување, затоа што тоа е трибализам, а не е политика. Од две партии, мислам дека нема суштинска разлика ако зборуваме за политичка економија. Тоа значи дека и двете партии спроведуваат иста економска политика која е погубна за народот, а е благотворна само за богатите 900 до 1000 луѓе кои што се во нивните табори и нивни финансиери или тајкуни, односно олигарси. Значи 900 души ја контролираат цела економија во државава. Не можам 3, но можам 2 еве да набројам кои што се најлоши според мене, а кои што се на линија на неолиберализам. И да не биде нејасно за гледачите, неолиберализам е стадиум на капитализмот, каде што прво имате брутална редукција на јавното. Ние сме сведоци дека се приватизираат државни ресурси во смисла на природни богатства, руди, шуми, хидроцентрали, значи воден фонд, еве се најавува брзата помош, потоа железницата, електростопанството, тоа сме изричито против и со закон ќе предложиме да се забрани, бидејќи државата треба да стопанисува, а не државата да ги собира трошките, како што е во случајот со рудниците. Не знам дали знаете, само 5% од реалната вредност на рудата завршува како на име концесија, све друго оди кај приватните капиталисти. И втората одлика на овие економски политики на СДС и ДПМН е тоа што имате класно расслојување како никогаш досега. Ние сме земја која што спаѓа во топ 3 во Европа, која што е класно раслоена, или со други зборови, секој ден во Македонија богатите стануваат се по-богати, а сиромашните стануваат се по-сиромашни, така што ние немаме средна класа. И често се оперира со терминот средна класа, да биде појасно за гледачите. Француска дефиниција што е средна класа е, еве, едно 4-члено семејство, тоа значи двајцата да работат, потоа да им овозможат школување на децата, да одат на зимување, да одат на летување, да имаат автомобил и да имаат викендица. Тоа е дефиниција за средна класа. Кажете ми кој од македонските граѓани го има ова? Значи многу е мал бројот што го има и тоа значи дека тоа е продукт на овие три деценијски неолиберални политики на приватизација и на транзицијско профитерство. Против тоа ние ќе се бориме со сите сили во парламентот. Да, кажавте две лоши, најлоши, како што рековте, но не издвоивте добри. Тоа значи дека нема? Според мене, идеолошки гледајки ги нема, затоа што се неолибералистички. Значи, тие се така скроени, еве, например, равниот данок, тој е така скроен да биде само во полза на оние кои што се богати. Сиромашните ќе плаќаат исто со богатите. Не, ние сме за прогресивни даноци, каде што богаташите ќе плаќаат многу повеќе од сиромашните, за да можеме да ги редистрибуираме тие средства кон социјални трансфери. Така, ако ви биде понудена коалиција, иако веќе коалицијите се формирани, меѓутоа кој ќе се влезе во парламент, некојаш недостасуваат еден, двајца претеници за нешто да се постигне, дали би прифатиле коалиција и со кого? Ние ќе го следиме примерот на ДУИ. Тоа значи дека уцената е најдобар лек во македонското собрание. Тоа значи дека ние, доколку ни биде понудено, ќе бараме да се реализира максимум од нашата програма, за да коалицираме, евентуално со тој што ќе ни понуди. Јас верувам дека пратениците на Левица ќе бидат клучни за формирање влада, но не по секоја цена. Ние не одиме, нашата цел сега е да влеземе во собрание, а не во влада, така што и да останеме опозициона партија, ќе бидеме парламентарна опозициона, што е многу поопасно од вон парламентарна, така што не сме размислувале за влегување во влада од овој момент, бидејќи не ги знаеме понудите. Да, имало многу влади каде што биле клучни еден или двајца луѓе за да може да влезат во влада, односно да се формира влада. Така, да. И да завршиме со вашите прогнози. Како би завршили изборите за Левица? Мислам дека во поглед на излезноста ќе биде горе-долу во граници на нормала, значи од 50 до 60% очекувам излезност. Короната ќе ги намали, но од друга страна револтот ќе го зголеми процентот на излезено, значи тука нема да има драстични промени, но во поглед на распределба на мандати очекувам СДС да падне под 40, а ние да имаме парламентарна група, тоа значи пет партеници или носителите од КЕЦ до петка, бидејќи да објасниме за граѓаните, бидејќи има пропаганда дека гласот за мала партија, во конкретниот случај Левица, е изгубен глас, не е точно, значи ние имаме 1.800.000 гласачи, поделени на 6 изборни единици, тоа е по околу 300.000 во изборна единица. Од тие 300.000, само 8.000 да гласаат за Левица, ние имаме пратеник. Значи тоа не е нешто неостварливо и невозможно, така што да не паѓаат во дефетизам луѓето, туку да си гласаат за Левица конкретно, затоа што со 8.000 по изборна единица првиот влегува во парламент. Да, и зошто Левица треба да биде во парламент? Треба да биде за да конечно се слушне гласот на обесправените и гласот на безгласните, сите овие, односно гласот на работничката класа, на оние кои живеат од труд. Тоа значи не само на работниците во фабрика, туку и на оние кои живеат од интелектуален труд. Значи тука се докторите, професорите, учителите и така натаму. Ви благодарам. Ова беше Димитар Апасиев, носител на листата во изборната единица број 1 на Левица. Благодарам за поканата. Стадион. Емисија за вашата вистина.